Обштинската организација на СДСМ во Гостивар се огласи во јавноста на пресконференција, упатувајќи критики кон политичките опоненти, како и повик до граѓаните максимално да ги почитуваат мерките за заштита од COVID-19. ВМРО-ДПМН е очајно се обидува собствената неодговорност да ја маскира со лажни вести, нагласи председателот на гостиварските социјалдемократи Драголјуб Филиповски. Додека сите се борат против коронавирусот, функционери на ВМРО-ДПМН се натпреваруваат кој ќе каже поголема лага. Мицковски и Наке Чулев лажеа и безмалку се натпреваруваа кој ќе каже поголема лага. За случајот со теретаната Чулев велеше не биле ракавици, туку оција од светлината. А Мицковски пак дека имало некакви бојани ракавици. Лажни вести, деструкција, конструирани случаи, дезинформации и поделба и само поделба. Тоа е се што нудат Мицковски и ВМРО-ДПМН. Апелот што од СДСМ го испратија до граѓаните е одговорно однесување и доследно придржување до заштитните мерки. Вирусот е тука, опасен е, иако е јасно и дека многу мал број на граѓани имаат симптоми од него. Но тука нема правила, секој од нас е под потенцијален здравствен ризик. Затоа оваа битка можеме да ја добиеме само ако сите без оправдување ги почитуваме мерките воведени од здравството и епидемиолозите. Или сега ќе воведеме целосна контрола врз вирусот, или не престои долга и тешка битка. Филиповски потенцираше дека вирусот е закана како за здравието, така и за економијата, повикувајќи ги сите да дадат свој придонес во воспоставувањето целосна контрола врз епидемијата.